Најмногу досега, буџетот на Штип за догодина е 14,8 милиони евра, што значи дека наредната година ќе се троши 1,5 милион евра повеќе од лани. Буџетот на општина Штип за 2016 година да изнесува 916 милиона 879 илјади денари или со зголемување од 9% во однос на претходно ребалансираниот буџет. Што се однесува до основниот буџет, се предлага тој да изнесува 483 милиона денари или 21% зголемување во однос на претходниот. Најголем дел од парите наредната година ќе се потрошат за инфраструктура. Преку програмата за уредување на градежно земјиште се предвидуваат 60 милиона денари, каде што ќе се реновираат, реконструираат улици, патишта. Во однос на развојните програми се предвидени 27 милиона, како што знаете, за улиците Вардарска со 12, Вита Папиоданово со 9 милиони и Мирче Ацев, поврзувањето со 25 мај со 6 милиона денари. Буџетот на општината денес се најде пред советниците. Сепак, вака скроениот буџет, според опозицијата, е нереален и далеку од развоен. Нити е реален во делот на планирање на приходите, нити е јавен во начинот на негово донесување и во начинот на трошење на средствата што се во него предвидени. Буџетот се изготвува на база на програмите кои се изготвени и кои се планираат да се реализираат во текот на 2016 година. Согласно тие програми, како финални износи или средства во бројки се пренесуваат во буџетот. Кој е во право, а кој не, ќе судат граѓаните, но на крај буџетот се изгласа, а неговата реализација ќе се види за точно една година.